Со заеднички проект на Битфест и актерот на Европа, театарската представа во режија на Питер Брук, а во изведба на познатиот актер Брус Майерс со наслов Големиот инквизитор, во прекрасната петочна вечер пред Сарајот во Резен, беше отворен 10-тиот интернационален театарски фестивал Актерот на Европа. Акцијата во представата се одвива во Шпанија, во Севиља, за време на најстрашниот период од инквизицијата, кога секој ден беа запалени пожари за слава на Бога, и во тие пожари беа изгорени монструозните еретици. Актерот Майерс е лауреат оваа година на фестивалот. No, I'm very pleased and happy about it. I couldn't be happier after all those trekking, all those years, the long tours, trekking around Europe and the world. Многу сум среќен и чест ми е за признанието. Не можам да ја опишам својата среќа, особено после толку години работа. Признанието го означува искуството и гостувањето на актерот на многу театарски сцени. Фестивалот оваа година слави јубилеј од 10 години постоење. Проект кој започна со пионерски чекори, а сега прерасна во меѓународно признат фестивал. 2003-та кога отворивме, ние мислевме дека има добра перспектива. За жал, приликите во кои се прават овие 10 години е, како да кажем, малку на мускули, меѓутоа значењето на овој фестивал отвора перспектива за на некој начин сензибилната култура која е тука присутна со векови, меѓутоа за жал не е откриена до крај. Овој фестивал мислам дека отворува една страница и треба се доработи уште некои други пропратни работи. Овие 30-ти на земји кои беа присуствува, големи актери, 20-ти на сигурно врвни европски актери, се нешто кое што е доблести на секој европски фестивал. Затоа сметам дека ја сме на прав пат овој фестивал да значи и пошироко на мартопрата на европски фестивал. Самото постоење толку години на оваа манифестација и присуството на голем број театарски работници и актери на истата доволно зборува за успехот на актерот на Европа. Па видете, вечерва имаме можност на 10-тото издание на Интернационалниот фестивал Актерот на Европа со заеднички напори на фестивалот Битфест и Македонски народен театар да го имаме едно од најголемите имиња во светскиот театар Питер Брук со представата Големиот инквизитор од Достоевски во изведба на Брус Майерс. И тоа е еден датум што на некој начин е круна на онаа символичка идеја која започнавме пред 10 години со група на балкански и европски интелектуалци. Гледате, секоја година тука е почесниот председател на фестивалот министерот за култура на Црна Гора Бранислав Мичуновиќ Загајден, голем заљубеник во Преспа, така што и со присуството на директорот на дирекцијата за наука и образование Марио Скалет од Венеција и присуството на голем број личности од целиот балкански европски простор, Преспа станува една престолнина на театар во овие 6 дена, меѓу 6 и 12 јули, пред отворањето на Охридско лето, и таа се избори за своје место во мапата на европските и светските театарски фестивали, тоа со посебна гордост со преспанската и целата публика на битолскиот регион. Ми е посебно драго што градот Битола учествува исто така во креацијата на овој фестивал. Почесниот член на фестивалот и едно од најголемите имиња на театарската режија на овие простори, министерот за култура на Црна Гора Мичуновиќ, го додели признанието на Майерс. Па 10 година едно фестивала е онако безбеден чврст континуитет и 10 години на еден фестивал е безбеден и стабилен континуитет и тие 10 години направија добро име за Македонија и фестивалот. Тој не е гламурозен, што мене лично ми се допаѓа. Тој е паметно направен и има своји големи ефекти. Јас имам таа чест што сум почесен член на фестивалот и колку што можам доаѓам и сум тука секоја година. Овој фестивал го основаше мојот пријател, тогашниот министер за култура, господин Стефановски, а сега за него е одговорен уште еден мој пријател, Плевнеш. И Црна Гора и Македонија имаат голема соработка во таа позитивна културна рамка. И тоа е нешто што јас од моја страна го правам да биде што повеќе застапен. Тие средби да ги има во поголем број. Имаме добра комуникација со мојата драга пријателка, министерката за култура Милевска. И мислам дека доста работиме и дека уште многу работи може да се постигне.
Голема чест е што овој фестивал се одржува во нашиот град и со самото тоа, Ресен станува центар на културата, истакна градоначалникот Волкановски. Значи, ова година се прославува 10 годишнина од одржувањето на овој фестивал Актерот на Европа. Ова има големо значење за општина Ресен, од причина што се одржува во овој прекрасен објект, наречен Сарај, кој што го изградил Нијази Бек. Значи, нашата летна сезона започнува со овој фестивал. Секако дека ќе предстојат и други пригоди, манифестации, културни кои што се одржуваат во Преспа, меѓутоа голем акцент му даваме на овој фестивал Актерот на Европа, затоа што на него земаат учество од актери од Европа. Секоја година различно. Значи, годинава имаме актери од Косово, од Албанија, не знам, не сум сигурен дали ќе пристигнат и други актери од Грција. Во секој случај ја промовираме Преспа, го промовираме туризмот во Преспа и секако една традиција која што долго се практикува во нашиот град. Оваа манифестација представува обединување на Европа, токму преку уметноста и културата, изјави заменик министерот за култура на Косово Абаза. Рандосија е кати фестивали për mendimin tim është e jashtë zakonshme dhe pikrisht për të shprehur edhe për të çmuar. Težinata në ovoj festival e dosta golemo, zato i e mojeta prisustvo vo ovo mesto. Nije sme narodi što živjeme tolku vo blizina i zato na vakvi manifestaciji mu davame golema težina. Si dhe бидејќи овде ќе учествуваат и артисти од различни земји, е едно добро искуство за размена на културата во измеѓу различните земји. Манифестацијата започна со читање на писмото, традиционалното обраќање на председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, во кое се истакна: Ви посакувам успешно одржување на фестивалот, која пренесува пораката за обединета Европа, и тоа преку бесмртноста на уметноста, преку која се соединуваат јазиците на културата. Истакнати актери од регионов ја одбележаа манифестацијата со читање поезија, а десеттото поред издание на фестивалот, Актерот на Европа, представува своевиден празник на културата и уметноста. Вечер на програмата на Битфест, битолчани имаат можност да ја проследат звездената орбита во Домот на Арама со почеток од 21 часот. Потоа гостувањето на театарот од Штип со представата Хасана Гиница од Любомир Симоновик во режија на Драгана Милошевска Попов во Центарот за култура од 21 часот. А потоа ќе следи литературниот перформанс «Лайф» на летната сцена на Тумбекафе со почеток од 22 часот. Повеќе информации за фестивалот можете да прочитате на нивниот официјален нет портал bitfest.mk или на нивниот официјален Facebook профил.